Голем интерес за мерката 50-50 од Програмата за рурален развој пројавија земјоделците од источниот регион. Имено за еден месец во подрачните единици на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството, над 100 земјоделци од регионот аплицирале за набавка и обнова на земјоделската механизација. Интересот во нашата општина сега за овој повик е доста добар. Најнова мерка за овој повик е електронско подносење на барањето. Кое електронско подносење го вршиме ние во нашата Агенција за поттикнување на развој, работна единица Делчево, со тоа што мора секој заинтересиран прво да има свој мејл адреса, да отиде во подрачна единица на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство во Делчево, тие да му вметнат оваа мејл адреса во Министерството и после еден до два дена добива корисничко име, со кое корисничко име поново доаѓа во нашата канцеларија, каде што ние веќе имаме можност да навлеземе во компјутерите на подрачната единица, да ги земеме податоците и да можеме електронски да конкурира барателот. Интересот е голем затоа што има сега добра страна и понудата од компаниите кои што нудат механизација, затоа што веќе имаме некои земјоделски машини од 8000 евра па нагоре. Инаку за аплицирање не може повеќе од 75.000 евра да биде апликацијата, значи ограничена е во горната граница, во долната нема ограничување, во горната е 75.000 евра. Потребно е само да се избере механизација која што ќе служи за обработка на површината или за собирање на културите од житни, фуражни, индустриски. Значи не, овде не може да се аплицира за механизација која што служи за обработка или за собирање на култури од лозов, овошен насад или градинарски култури. Оваа мерка, која е позната меѓу земјоделците како 50-50, нуди можност за набавка на механизација за стопанствата, чија дејност е производство на житни, фуражни и индустриски култури. За да аплицираат, земјоделците мора да бидат запишани во единствениот регистер на земјоделски стопанства. Од агенцијата апелираат до земјоделците да не го чекаат последниот рок за пријавување, кој истекува на крајот на месец август.